Првата детска амбасада во Светот Меѓаш од септември 2011 година го спроведува регионалниот проект од дом на свое. И проектот има за цел да обезбеди социјално вклучување на младинците од установите за згрежување на деца и младинци без родители и родителска грижа и оние кои ги напуштиле овие институции, како и да овозможи нивно доближување до пазарот на трудот, што ќе им овозможи полесно вработување. 2 јули оваа година беше организиран првиот заем за кариера, за кој што веќе зборувавме и ги објавивме резултатите, но од утре започнува и вториот заем на кариера, за кој што ќе зборуваме денес. На оваа тема зборувам со Катерина Конецка, која што е представник од Детската амбасада Меѓаш. Добар ден за вас, за гледавте во нашето студио. Добар ден, добро ве најде. На почеток може една мала ретроспектива или сумирање на оно што всушност го реализира проектот од дом на свое, како и организацијата на сајамот на кариера. Како што споменавте во најавата, од дом на свое е регионален проект во кој што се вклучени Хрватска, Србија, Словенија и Република Македонија. Носител на проектот е Open Media Group, организација од Хрватска со која што соработуваме, а координатор за Република Македонија е Детската амбасада Меѓаш. Овој проект има за цел да овозможи социјално вклучување на младинците кои што излегуваат од установите за згрижување на деца и млади без родители и родителска грижа, како и да им овозможи полесно вработување, односно да им овозможи да станат самостојни личности кои што ќе може да заработуваат сами во текот на својот живот. До сега се спроведени повеќе активности, би издвоила неколку. На почетокот направивме едно истражување за тоа да имаме слика каква е состојбата, почетната состојба со овие младинци, односно дали им се отворени вратите за вработување во институциите, колку лесно доаѓаат до работа, со какви пречки се соочуваат на патот до вработување и слично. Потоа врз основа на податоците кои што ги добивме, ги креиравме и следните активности. Па организиравме 4 работилници на кои што учествуваа овие младенци. Во текот на овие работилници тие може да добијат повеќе информации за тоа како може да изготват кратка биографија, како треба да се представат пред работодавачите кога ќе отидат на интервју, начините како може да бараат работа, потоа за правата кои што ги имаат додека се невработени лица, како и за правата кои што ги имаат од кога ќе се вработат во одредена институција. Исто така, со цел да добиеме поголема медиумска, поширока, значи медиумска прифатеност на активностите кои што ги испроведуваме, организиравме и кампања. За гласноговорник на проектот беше избрана актерката Весна Петрушевска, со која што организиравме и една пресконференција, а утре на сајмот кој што го споменавме, за кој што ќе говориме повеќе во текот на разговорот, исто така ќе се обрати во својство на гласноговорник, која што ќе има за цел да ги охрабри овие млади луѓе да бидат поактивни при барањето на работа на пазарот на трудот, како и да ги поттикне и мотивира работодавачите да вклучуваат повеќе во своите работни тимови младенци кои што доаѓаат од овие установи. Медиумската кампања воедно опваќа и спот, кој што е наменет да ја зајакне јавната свест за потребите на овие млади луѓе, а директно е насочена до работодавачите со цел да врз основа на нивната општествена одговорност да ги отворат вратите за овие млади луѓе. Односно, целта е да се покаже дека и младинците кои што доаѓаат од овие установи исто така имаат свои амбиции во животот кои што сакаат да ги реализираат, имаат свои одредени способности, знаења и вештини и квалитети и може да се покажат како добри работници во одредена фирма. Кампањата подразбира и спот кој што е снимен во Загреб и се емитува на неколку медиуми тука во нашата држава, тоа сте вашиот медиум, ТВ Алфа, ТВ Телма, ТВ Тера од Битола, неколку локални телевизии, КИС, ВИС, Златен клас и Нова. И ве користам оваа прилика да ви се заблагодарам јавно за поддршката која што ја давате, затоа што излеговте во пресрез, значи сите медиуми што ве споменав, бесплатно го
емитувате овој спот на вашите програми и заедно, значи сите заедно придонесуваме во тоа да им се помогне на овие млади луѓе. Активностите кои што ги споменавте, ако и се дел од проектот од дом на своја, како и работилниците за кои што пред малку зборувавме, беа необходни всушност за младинците кои што ја бараат својата работа и кои што ќе бидат присутни и беа присутни на првиот саем на кариера, како што ќе бидат и на вториот. Тоа беше необходно за нив да знаат како треба да подготват својата биографија и CV за компаниите каде што сакаат да бидат вработени. Од тука верувам дека тоа беше доволно добро и целосно за да можат добро да се представат, а од друга страна компаниите да бидат задоволни со тоа и да може да има подобри резултати, односно повеќе вработување од страна на компаниите, каде што младинците ќе го најдат своето место за понатамошна работа. Сакам да прашам за реализацијата на првиот саем на кариера, самата организација, значи ова ќе биде сепак подсетување, за да може да се поврземе на вториот кој што следува утре. Првиот саем за кариера се одржа на 2 јули во просториите на Универзитетот ФОН, кој што ни донира бесплатно својата просторија, но овој саем имаше 12 обштествено одговорни компании кои што се представија и кои што се расположени, односно сакаат во своите редови да вклучат младинци од овие, кои што доаѓаат од овие установи, кои што излегуваат од овие установи. Ние сме задоволни од тоа како помина првиот саем, затоа што во меѓувреме дојка го организиравме и вториот саем, една од компаниите веќе од 1 октомври во редовен работен однос ќе вработи еден младинец. Со тоа што една од компаниите кои што се представуваше на саемот, зашто сметаме дека е доволна мотивација и за останатите компании, доколку имаат одредени слободни работни места во своите редови, да ги имаат предвид и оние CV-а кои што им беа поделени од страна на младинците кои што дојдоа на саемот. Точно, значи, CV-ата кои што ги изработија за време на тие работилници, потоа ги поделија на присутните компании во зависност од тоа кој младинец каде има афинитет во однос на компаниите и дејността која што ја работат. Инако сите овие информации се исто така поставени на регионален вебсайт, тоа е www.fromfostertoprosper.com, каде што младинците ќе имаат можност да ги постават своите кратки биографии, а компаниите ќе имаат можност да постават кратки профили со информации за нивната дејност, за тоа што работат, како и за тоа какви видови на работни места имаат, им се отворени кај нив, и тоа ќе биде една база на податоци, така наречена берза на трудот, каде што и младинците кои што бараат работа и компаниите кои што нудат работа ќе биде можност да се сретнат директно и да имаат увид, односно да пребаруваат и да се знае, значи, точно, тоа ќе биде еден линк каде што ќе можат едните и другите да се сретнат. Так. Каква е организацијата на вториот саем на кариера? Колку компании учествуваат? Колкава беше заинтересираноста и истовремено и поддршката од компаниите да бидат дел од овој саем на кариера и да придонесат, како што велиме, во овој проект? Така, за овој саем на кариера забележавме блага зголемена заинтересираност од страна на компаниите. До сега, до пред да дојдам или во студиото, имавме 14 компании кои што го имаат потврдено своето учество на саемот. Очекуваме во текот на денот барем уште неколку да го сторат истото. Па еве, ја користам и приликата да ги повикам сите оние компании кои што се заинтересирани и сакаат да се представат, дека може да ни се обратат во Детската амбасада Мигаши на телефонот 2465-316, да не контактираат за да можеме да ги информираме подетално за целиот тек на настанот. Инако овој пат саемот за кариера го организираме во соработка со Стопанската комора на Македонија и ќе се одржи во нивните простории, затоа што тие ни ја донира просторијата, така што во текот на утрешното обраќање, на официјалното отворање на саемот, ќе се обратат Драги Змијанац, извршен директор на Детската амбасада Мигаши, ќе се обрати Весна Петрушевска, гласноговорникот на проектот, ќе се обрати еден младинец кој што е успешно вработен во едно јавно предпријатие, кој што ќе биде еден добар пример за тоа
како и овие млади луѓе се добри и вредни работници. И дека е голема веројатност така е за сите да добијат работно место. Така, да добијат работно место и ќе има обраќање од представникот од Стопанската комора. Исто така ќе бидат поканети медиумите да го покријат настанот. Какво е расположението сега кај младинците? Ние се слушнавме и веќе сме во контакт со нив и сме во контакт и со установата за згрижување 11 октомври и со ИСС детското село каде што имаат значи згрижано вакви младенци, сме во контакт со оние младенци кои што ги имаат напуштено овие установи во последните години, така што очекуваме утре да бидат во уште поголем број од минатиот сам, затоа што имаме уште поголем број на компании, што значи дека има поголеми можности за да дојдат директно во контакт со компаниите, да ги достават своите кратки биографии, што ќе отвори можност утре или компаниите да ги имаат во својата база на податоци, доколку се отвори работно место да ги контактираат. Инаку сајмот е токму тоа место каде што младинците ќе можат директно да се запознаат со компаниите, да се запознаат со политиките на вработување, за тоа каков е трендот на пазарот на трудот и слично. Затоа што ние во текот на работилниците исто така споменувавме, а и најголем дел од нив и самите се свесни за тоа дека честопати е потребно и дополнителна едукација и образование за да биде, може да се биде конкурентен на пазарот на трудот. Познавањето на странски јазици, на компјутери, возачка дозвола и слично, како и можностите за преквалификација или доквалификација, исто така се треба да се земат во предвид, затоа што често пати одредени работни места бараат и дополнителни вештини и знаења. Споменавме дека со текот на времето во спроведувањето на голем број проекти ја добивате поддршката и од оние кои што треба да бидат учесници и да го дадат својот придонес, но и од медиумите. Но генерално, моето прашање е колку во досегашната ваша работа и во активностите кои што ги спроведувате, сте задоволни од поддршката? Од медиумите? Да. Да, да. Значи, сработката со медиумите ни е одлична и навистина ни е драго што е така, затоа што ние како организација во вас медиумите, освен што гледаме начин како може да ги презентираме активностите во јавности, да ги доближиме до граѓаните, а пред се до децата и младите, оние за кои што постоиме и работиме, во вас гледаме исто така и партнери во остварувањето на нашата мисија, односно во борбата за заштитата на детските права, што се потврди и овој пат со прифаќањето на неколку национални и локални медиуми бесплатно да го емитуваат спотот на своите програми. Со оглед на организацијата за вториот сајам на кариера, не се сумнивам дека ќе заврши успешно, но по неговото завршување, кои се вашите следни активности? По неговото завршување, она што е сакаме да го постигнеме и што е целта на сите овие активности е успешно вработување барем на неколку од овие младинци. До сега едното вработување, како што спомена, веќе е потврдено. Во преговори сме со уште една компанија за вработување на уште еден младинец и се надеваме дека барем неколку компанији исто така ќе ги затоа пресредат да овозможат практиканство на младинците во своите редови, што ќе им даде можност, нели, таа обука низ која што ќе поминат, ќе биде добра основа за понатаму да бидат поконкурентни при аплицирањето за друго работно место. И се надеваме дека ќе успееме тоа да го постигнеме, затоа што, како што споменав, освен што се работи во насока на тоа младите да се обучат за тоа како да бараат работа и како да се однесуваат на работното место, се работи и се разгледуваат и можностите за нивно дообучување или доедуцирање за да може нели да бидат доволно да допринесат во одредена компанија доколку бидат вработени. Ви благодарам, Катерина, што денеска бивте заедно со мене и со нашите гледачи и за информациите за вториот сајам на кариера. А се гледаме повторно со следни информации за она што е следно од вас. Така, ви благодарам и вам за поканата и за тоа што редовно не следите и не поддржувате и ви поканувам утре во просторите на Стопанската комора да го проследите настанот.